Дюрново период 6000 години пред нова ера направи. Има 4000 години пред нова ера на Малта. Исти вакви работи. Значи, иста ваква издолжена една форма, од која излегуваат вакви, да ги наречеме, ходничиња, так. Во кој нешто внатре се става. И тие се таму слободно регистрирани како неолитски храмови, Овде е цистерна. Овде е цистерна затоа што човекот кој тоа го работел, не му текнало да го да преврати некоја книга. Сега тука ќе ве сликам баш згодна фотографија. Ако сликај ти. Многу е добра фотографија. Само. Стави не овој се сликам. Многу е добра. Да. Ешто ми нешто најдено од дека? Значи, од овде не знам дали, јас не сум го читал.